На првото гостување во Втората лига Исток, осоговци доживеа минимален пораз од екипата на Тиквеш во Кавадарци со резултат 2:1. Од таборот на жолто-сините велат дека во поголемиот дел од натпреварот се играло рамноправно, од време на време со блага иницијатива на домаќините. Сепак, фудбалерите на Тиквеш биле поснаодливи во нападот и стигнале до водство од 2:0, кое осоговци успеале да го намалат на еден гол и да влезат во драматична завршница. Сепак и покрај притисокот не успеале да израмнат и освојат бод. На другите натпревари Борец ја изненади Каменица САСА на нејзин терен и победи со 1:0. Беласите ја преслуша Плашковица во Радовиш, а Кожух ја постигна највисоката победа против Турново. Штипска Брегалница како домаќин одигра само нерешено против Победа од Валандово. Еве ги резултатите. Во Кавадарци Тиквеш Осогово 2:1. Во Македонска Каменица, Каменица САСА Борец 0:1. Во Штип, Брегалница Победа 1:1. Во Радовиш Плачковица Беласица 1:2. И во Гевгелија Кожух Турново 3:0. Во сабота Осогово ја пречекува екипата на Плачковица од Радовиш.